како ние да помогнеме, на пример, за нашите деца да станат поекосвесни во нашиот дом, во училиштето, надвор, како да допреме до нив, кој е начинот? Еве, освен, нели, како што рековте, овој суперхерој нула, дали има и некој друг начин на кој што ние, еве, како родители, не знам, како чичко, тетка и од дома, од фамилијата, да успееме да допреме до нашите деца и општо да им ја пренесеме пораката? Така, се согласувам, првото обкружување на детето, првата природна средина е домот од родителите. На дечињата не само треба да им кажеме како треба, туку треба да им покажеме како треба, така што примерот е тој кој што е пресуден и кој што треба да се следи и во домот, а понатаму и во втората средина на децата, во градинка, во училиште, па на крај и во надворешната средина. И мора да има некоја конзистентност и доследност во постапките, тие вредности за кои што Кико зборувавме на почетокот во однос на тоа што се треба да се почитува во нашето општество, треба да има една доследност за да можат децата правилно да постапуваат и да знаат дека тоа е вистинскиот начин на кој што сите треба да постапуваме.